Одлуката беше донесена во 2012, но од сега започневе. Што смерате вие за тоа? Иде, ние одма реагираме кога створивте реални можности за ваква работа. Значи, на прв, ваш предлог, односно понуда од телевизија ТВ Плюс, ние одговориме адекватно и ја прифатиме понудата. До сега немаме реални можности да го тоа спроведуваме. Денеска направивме, значи, да не кажам, историски, меѓутоа многу важен чекор во однос на транспарентност, во и демократизација, бидејќи Губанова е предводник на слободарски и демократски дух. Овој пренос се врши на две телевизии, на македонско јазично подручје и на албанско јазично подручје, кое ќе презима, предпоставувам, од истите линкови на албанско говорно подручје. Технички тоа ќе се усогласи и мислам дека ќе биде целосно покриено. Па ја поздравувам ова одлука на администрацијата да направи напори и да се доближиме до граѓаните. Оно што е интерес на граѓаните, оно што е витално значење за локално живење. Мислам дека ова е голем чекор напред во однос на транспарентноста и понудата према граѓаните, оно што е актуелно и кои се актуелни проблеми во градот.